новинарска и медиумска практика и треба да важат и кај нас. Според истражувањата за развој на медиумите постојат сериозни недостатоци во спроведувањето на некои закони, особено во интернет медиумите, односно порталите, како што се неспроведувањето на кривичниот законик, заштитата на авторските права, законот за работни односи и други. Дејан Георгиевски од Центарот за развој на медиумите вели дека на медиумите треба да им се овозможи саморегулирање врз основа на постоечките закони. И затоа мислиме дека тој еден кажува дека тој закон треба да се би требало да се укине и да се остават медиумите на саморегулација, да веќе постоечките закони што ги регулираат нивните активности, било производство на содржина, односно ограничувањата за слободно изразување, кој што се говор на омраза, заштита на репутацијата, национална безбедност, јавен морал и јавен ред, кои што се и дозволени со меѓународниот пакт за граѓански и политички права. Меѓународниот експерт за правата на медиумите Бојко Боев изјави дека е изненаден зошто во Македонија им се посветува внимание на интернет медиумите. I'm surprised that only few people think that there should be changes in the legislation with respect to online media. There have been surveys in the European Union which show that 3/4 of the population in the European Центарот за развој на медиумите препорачува рамка за медиумско саморегулирање, точно утврдување кои одредби треба да се спроведуваат во онлайн медиумите, избегнување на двојна или тројна регистрација, дефинирање на законот за медиумите и новинарот, како и нивната хармонизација врз основа на препораките на Советот на Европа.